Македонската фудбалска репрезентација го одработи единствениот тренинг на стадионот Боричи во Скадар во пресрет на првата мундијалска квалификациска средба против репрезентацијата на Албанија. Атмосферата е на високо ниво. Нашите репрезентативци најавуваат изненадување овде во Скадар, иако Албанија важи за голем фаворит на овој меч. Селекторот Игор Ангеловски и Иван Тричковски се позитивни во размислувањата дека можеме да дојдеме до поволен резултат на првиот квалификациски меч во Скадар. Пред стартот сме на нов квалификациски циклус, натпревар против една репрезентација која сите добро знаеме беше учесник на последното европско првенство, репрезентација која е во подем, но сето тоа за нас претставува само еден мотив, еден дополнителен мотив за да влеземе во овие квалификации на овој натпревар со едно максимално залагање и да ги започнеме со еден позитивен резултат. Мене како селектор ме радува што изминативе денови, а и воопшто од кога сум јас назначен, работиме во една прекрасна атмосфера, во една атмосфера каде што само може да се посака да се биде дел од таа атмосфера и се надевам на многу подобри денови и резултати за македонскиот фудбал, почнувајќи веќе од утрешниот натпревар. Исто така огромно задоволство што сите фудбалери се спремни за натпревар што се повикани. Немаме проблеми со повредите околу евентуалниот состав. После денешниот тренинг некои дилеми што ги имаме ќе ги разрешиме, така да мислам дека спремни ќе влеземе во овој натпревар. Не очекува еден многу тежок натпревар утре против една селекција која што не треба премногу да се трошат зборови, беа претставник на Европско првенство. Мислам дека е тоа доволно да се каже за нив. Нормално во утрешниот натпревар влегуваат како фаворити. Меѓутоа, ние не сме дојдени тука да се предаваме, напротив, да ги исполниме нашите цели и задачи што ќе бидат дадени од селекторот и со една ангажирана игра се надевам на позитивен почеток на овие квалификации. На оваа пресконференција селекторот Игор Ангеловски доби едно провокативно прашање. Како ги мотивира македонските играчи со албанско етничко потекло? Тој е убеден дека овие играчи, како и сите останати, ќе го дадат максимумот на средбата против Албанија. Јас сум воспитан да луѓето не ги делам ни по национална, ни по никаква основа, како прво, а како професија за мене постојат добри и помалку добри фудбалери. Сите оние фудбалери, па ако сакате да кажете и фудбалерите од албанска националност, што се повикани, им верувам поише од своите очи. Значи, тука за мене нема никакви дилеми, тие се дел од тимот. Дуелот меѓу Македонија и Албанија во Скадар се игра со почеток од 20 часот и 45 минути во понеделник. Македонија се надева на поволен старт на овој мундијалски квалификациски циклус и чекор понапред во однос на минатиот циклус во кој навистина разочаравме. Иако сме во една исклучително тешка група со репрезентациите на Шпанија и Италија, кои се први фаворити во оваа квалификациска група, селекторот Ангеловски, стручниот штаб и играчите се уверени дека во овој циклус можеме да одиграме многу подобро.